Денеска, на мое огромно задоволство, секако на задоволство на жителите на населено место Костурино, сме овде да извршиме увид во реализација на проектот за секундарни канализациони краци во населено место Костурино. Многу е важно да тоа што го ветуваме за време на изборите, во текот на мандатот кој што го добиваме од граѓаните и го реализираме. Токму тоа денеска и се случува. Општина Струмица е инвеститор, изведувач е Комуналец од Струмица. Станува збор за проект вреден 4 милиони и 700 илјади денари, со вкупна должина од 1100 метри, како што веќе реков, 750 се реализирани. По завршување на краците, секако ќе пристапиме кон приклучната мрежа за домаќинствата, со што реализираме едно огромно ветување за населено место Костурино и секако нашата заложба како општина на Комуналец Струмица е да ја зголемиме довербата на жителите од Костурино во институциите, во општината. Да знаат дека тоа што ние го зборуваме и го ветуваме и го реализираме. И апелирам уште еднаш, затоа што и овој проект е барање на жителите на Костурино, како се комуницира. Мојот кабинет, Општина Струмица, јавните претпријатија на Општина Струмица се отворени за комуникација, сите директори сме отворени, овде е директорот на комуналното, овде е раководителката на секторот за урбанизам при Општина Струмица. Со постојана комуникација можеме да ги решаваме проблемите на жителите и затоа апелирам и мотивирам. Се што жителите, граѓаните ќе посочат како проблем, слободно нека дојдат во кабинетот на градоначалникот на Општина Струмица, со разговор, со навремено и соодветно планирање во буџетот на Општина Струмица, нормално и со поддршка на мнозинството во Советот на Општина Струмица, ќе ги решаваме проблемите. Нека е со среќа уште еден убав и голем проект за населено место Костурино и секако не застануваме тука. Ги знаеме и другите приоритети, знаеме и за улиците, соодветно ќе ги внесеме во програмата за асфалтирање и ќе решаваме уште многу други проблеми за населеното место. Ви благодарам.